Проблемот е прво тоа што кога влегува било каква набавка на мазут, нафта, било каков тој тип на набавки, се спроведува внатрешна и надворешна контрола на мазутот, нафтата, масло за грејење и така. Прво има внатрешна контрола која што ја прави контролата и на количина и на квалитет. Има и надворешна задолжителна контрола и најчесто се компании кои што се занимаваат долги години со овие работи имаат свои акредитирани лаборатории, европски лаборатории, светски лаборатории и така натака. Значи тие мора да потпишат дека ова е окей. Значи двете контроли треба да потпишат. На крајот треба да потпише и директорот за набавки, финансии, директорот на ТЕЦ Неготино, ЕСМ, ТЕЦ Осломе, не знам, Рек Битол и така натака. Меѓутоа, по целата оваа приказка, они многу тешко ќе можат да докажат дека тоа навистина се случува. Бидејќи ако навлезат подлабоко во овој проблем, ќе стигнат и до еден актуелен потпредседател на влада и ќе стигнат веројатно до еден конзул на една странска држава во Македонија. Но да не навлагам повеќе у ова, вајде има детали, да не биде дека ја нешто сега ги кажувам работите кои што они успеале да ги најдат. На кратко можам да кажам дека ова на крајот мислам дека ќе им излезе приказка као епскиот криминал Струмица. Во времето кога Христијан Мицковски бил директор на Елем, сегашно ЕСМ, значи тогаш има правено набавки, истите луѓе, различни фирми.